Развој на мемориалниот туризам во Новаци е интересот поради кој минатиот месец на еднонеделно студиско патување заминаа представници од Обштината во Долна Нормандија, област Буерн, заедно со представници од Берово, Ростуши и Националниот парк Маврово. Продлабочување на веќе воспоставената соработка преку посета на повеќе француски обштини, асоциации и собранија и слично, со презентација на искуства за развој на алтернативниот туризам. Конкретно во местото Ливоро, едно помало градче во близина на Кан, не беше презентирано традиционалниот начин на производство на сирење. Нивните асоциации на, да ги речем, земјоделски здруженија, како учествуваат во тоа организирање. Потоа имахме посета на повеќе објекти за производство на сирење, пределници на традиционално производство на волна и други објекти. Француското сирење и волна интересно повеќе за беровчани, но Новаци интерес и можност за развој нашла при посетата на музеј на спомениците на искачувањето на сојузните сили на Долна Нормандија, каде добиле идеја за развој на мемориалниот туризам, зошто Новаци во Првата светска војна беше терен на Солунскиот фронт, а во тој период французите биле на ова подрачје, па пројавиле голем интерес за помош. Спомениците доктор Райс на Каймакчалан, други воени објекти од тој период, пробојот на Солунскиот фронт како историски настан на Добро поле во близина на Градешница и ред други објекти од тој период. И останатите објекти, историско-културни објекти од нашата општина, но посебен акцент и интерес имаше за од Првата светска, бидејќи француските војски беа присутни на овој терен. Француска делегација најверојатно во јуни година во печат за понатамошната соработка ќе удри со реновирањето на куќи во Мариово, но и со увидот за реализацијата на овој план проект за можностите Новаци да го развива мемориалниот туризам преку посета на објектите и спомениците од Првата светска војна.